Ангелова Јасмина со број на индекс 60. Во Photoshop ќе прикажам начин на креирање на молња и дожд. Од менито файл избираме Open и избираме посакуваната фотографија. Отвараме нов лајер на кој што ќе работиме. Од Edit избираме Fill и пополнуваме Use со Foreground Color, Mode Normal и притискаме OK. Со филтер Noise, Add Noise, Amount 400% и ги селектираме Gaussian и Monochromatic и притискаме OK. Со филтер Blur, Motion Blur, додаваме ъгъл от 60 степени и дистанца от 35 пиксели и притискаме OK. Со Image Adjustment Level правиме налик на дожд и притискаме OK. Потоа од Normal менуваме во Screen. Со CTRL-T задаваме 110% во висина и ширина. И Merge Visible. Завршивме со дождот. Сега креираме нов лајер на кој што ќе го креираме громот. Со оваа алатка правиме нешто што ќе наликува на гром. Со филтер Render Different Cloud. Потоа сето ова со Image Adjustment го инвертираме и со Image Adjustment Level повторно правиме нешто што ќе наликува на гром. И притискаме OK. Image Adjustment Hue Saturation го селектираме Colorize и со Hue правиме налик на гром. Потоа правиме Duplicate Layer, со што ќе го селектираме со CTRL-A, ќе го копираме со CTRL-C и Paste со CTRL-V. Значи со кликање овде може да се ротира и да се прошири во ширина и висина. И притискаме Apply. Од Normal повторно правиме Screen и Merge Visible. И само на крај може да затемниме со Image Adjustment Brightness Contrast, што го прави времето пооблачно. И притискаме OK. На крај може само да покажеме резултат од овие две слики, како била и каква е сега.